Заврши уредувањето на улицата Ристо Папазов во Башино Село. Увид на местото денеска изврши градоначалникот Чадиев. Градежните активности започнаа пред 15-тина дена по барање на местната заедница. Во должина од 150 метра, во ширина од 3,5 метра, улица која што е направено по барање на местната заедница, односно на жителите на овој дел од ова наше приградско населено место. Сета целокупната инвестиција кошта околу 470.000 денара. Изведувач е Урбан Инвест од Кавадарци, значи тоа ни е последна ставка од бекатонскиот тендер што го имавме со оваа фирма. На општо задоволство, целокупниот тендер се потроши за изградба на улици, тротоари во општина Велес. Жителите на Башино Село велат дека реконструкцијата била неопходна. Оваа улица им била една од најприоритетните за санација. Очекуваат локалната власт и понатаму да продолжи да работи на подобрувањето на инфраструктурата во селото. Чим се гради, тоа е многу убава работа. Секоја улица, ни кал да се гази, ни ништо. Тоа е феноменално, мислам. И така треба да се продолжи. Надлежните имаат намера следната година, меѓу другото, во Башино Село да биде изградено повеќенаменско игралиште.